Целосна измена на законот за работни односи кој е во фаза на менување, прецизна бројка на работниците во земјава и прифаќање на независните синдикати, се барањата на Конфедерацијата на синдикални организации на Македонија, кои ги упатија на својот протестен марш до владата. За жал се уште нашите синдикати не се целосно прифатени во државата, од институциите, од одредени министерства. Ние тоа на нас го кажувавме неколку години, неколку периоди и се надевам денешнава прилика со премиерот, буквално ќе му кажеме каде што треба да се поправи. Доколку не се поправи ситуацијата, работниците ќе знаат многу повеќе како да го изразат својот револт. Сите нешта кои беа недостатоци со години наназад по овој првомајски протест да бидат минато, рече председателот на независниот синдикат на полицијата Гоце Делчев Тотев. Најмалку 20% покачување на секој полициски службеник. Тоа значи и во шумската, судската, затворската и во редовната полиција. Колективниот договор не со метла да се смете, односно да се расчистат работите, туку да се земе токмак, чук, копач, лопата, да се направи целосен ремонт. Во името на пожарникарите на Република Македонија, синдикатот на пожарникарите на Република Македонија, можам слободно да кажам дека од нивното одвојување од МВР остана без опрема, средства за работа, како и не е реално им се исплаќа додатоците на плата. Од ова место сакаме јасна и гласна порака да испратиме дека просветните работници заслужуваат повеќе. Сакаме да испратиме на гласна порака дека сме незадоволни од начинот на кој што се поставени во работите во образованието и потребна е подитна реформа, во спротивно ќе започнеме се помасовно да не има на ова место, ќе започнеме се помасовно да ги застапуваме, да го застапуваме и да го изразуваме револтот на просветните работници, кој што бидете сигурни дека тоа е огромен. Конфедерацијата на синдикални организации на Македонија го започна својот првомајски марш со 20 возила и скромна бројка на луѓе пред МТВ, па се до владата. На почетокот на маршот, неколкумина представници на Сдруженијето Бойкотира дојдоа да дадат подршка и да се обратат, но организаторите им објасни дека се работи за синдикален протест на кој не би требало се дадат политички димензии.